Никой не знае дека сме биле ист неразделен поток, што го поделија бреговите во два ракава. Никој не знае дека сме биле иста шупелка од бузел, која овчарот обземен од тага ја скршил на две. Никој не знае дека сме биле остров во океанот што го преполовиле ноќе водените струи.